Струмичката гимназија доби нови простории. 18 училници и сала за состаноци се дел од кракот кој повеќе од 10 години се гради за да ги задоволи потребите на гимназијата Јане Сандански. Директорката Вања Изова вели дека објектот е граден по современи стандарди и ќе се користи за кабинетска настава. Констатиравме дека тоа ни се јавува како еден вид насушна потреба и за таа цел, еве, повторно ќе имаме состанок на кој ќе се договориме и прецизираме на кој начин ќе бидат поделени кабинетите. Секако, пред тоа ни претстои опремување на истиот тој простор, негово оплеменување, за да биде еден втор вистински дом за учениците кои доаѓаат во нашето училиште. Проектот за доградба на гимназискиот крак се финансираше од европски пари. 585.000 евра се искористени за доградба на ова училиште, како и реновирање на две основни училишта. Вкупниот грант од 585.000 евра беше како резултат на награда на најдобар проект на општина Струмица и финансиран од средствата на Европската Унија, се разбира, со законската контрибуција национална која што мора да има самиот проект. Гимназијата Јане Сандански веќе подолго време има проблем со училишниот простор, поради зголемениот број ученици, но и недостатокот на кабинети за практична настава на учениците.